Почитувани со граѓани, приватизацијата на државниот капитал, голема неправда за граѓаните. Граѓаните не добија ништо. Либерално-демократската партија ова ќе го исправи со проектот «Секој граѓанин акционер». Знаеме како се приватизираше државниот капитал. Вработените во здравството, во образованието, во судството, во администрацијата, во приватниот сектор не добија ништо од државниот капитал. Подсетуваме дека ЛДП уште 1993 година предлагаше ваучерска приватизација за секој полнолетен граѓанин. Капиталот премина во малку луѓе на сумнителен начин. Вработените во акционерските друштва беа изманипулирани за своите акции заради задржување на своите работни места. И тој капитал денеска се наоѓа во многу мал број на луѓе. Овде од ова место подсетуваме дека ние граѓаните плаќавме по 1000 германски марки за телефонски приклучок. И токму овој телеком е изграден со парите на граѓаните на Република Македонија. Се потврди дека идејата на Либерално-демократската партија за ваучерска приватизација беше и праведна, и возможна. Приватизацијата на државниот капитал не е завршена работа, иако многумина тоа го тврдат. И ЛДП предлага останатиот државен капитал во Телеком, Македонски пошти, Македонски железници и останатите акции во државниот капитал ваучерски да се подели на секој полнолетен граѓанин со наполните 18 години. Токму пред оваа зграда, пред Телеком, ние го почнуваме првиот проект што Либерално-демократската партија ќе го реализира со закон во парламентот. А тоа е ваучерите на Телеком да се продадат на секој, да се поделат на секој полнолетен граѓанин со наполните 18 години. И затоа поддржете го овој проект пред се заради себе. Дивидендата на Телеком на годишно ниво изнесува 50 милиони евра. Тие пари завршуваат во буџетот на владата на Република Македонија и се трошат без никаква контрола од парламентот. Според наши пресметки, номиналната вредност на една акција изнесува 400 евра. А по основ на таа акција, која што ќе припадне на секој полнолетен граѓанин, дивидендата изнесува 30 евра по акција. Значи, секој граѓанин ќе добие по 30 евра од акција, едно 4 члено семејство, тоа се 120 евра на годишно ниво, само дивиденда. Вашата акција може да ја поседувате, да ја подарувате, да ја продавате, на тој начин ова голема неправда на приватизација на државниот капитал ќе се исправи. И тие пари, наместо во джебот на владата, ќе завршат, почитувани граѓани, во вашиот джеб. Денес пораката на Либерално-демократската партија е: правдата е бавна, но стигнува. И полжавот стигнал на бродот на Ное.